револтирани и нервозни. Граѓаните се жалат од безредието и работата на управата за водење на матични книги во центарот на Скопје. Тие пред камерата на Алфа се пожалија дека чекаат со денови и месеци за да добијат било каков потребен документ. Но и кога ќе го добијат документот, сведоштвата на граѓаните говорат дека најверојатно е дека ќе има некоја грешка во изводот, умреницата или пак венчаницата. Еве сум заглавана веќе два дена тука во овој хаос. За извод поднесам од 3 февруар, што ми стигна веќе мејл дека е готов. Не можам да се го подигнам и немаат одговор. Да ми дадат, немало јавно, но да, не ги разбрав. Пример, поднесам слободна брашна состојба да добијам за странка, не за мене. На 13.12.2019 е поднесено. Сега ми кажува дека се уште не е готова. Значи, повеќе од 2 месеци. Човек ќе се предумисли да не се венча пред да склучи брак. Мислам, ово е ужас. Се пожалија на неажурните службеници. Велат освен што се бавни, се и многу неуслужливи. Не малтретират, не сакат да работат тоа што треба. И тоа што бараме доле во архивата, викам кој треба да бара, дали ние или вие? Никаква организација. Комуникација помеѓу Скопје и останатите градови е нула. Значи, реално, сите овие што бламираат дека и кажува дека се ерозе во државата, нека дојдат во својство на странка обична, не интерно помеѓу канцелари да се вадат документи, да видат како изгледа, колку функционира тој едно шалтерски систем. Од 17 вработени, тројца работат. Но ова не е се. Остануваат в чудо невидени, кога ќе видат оти во графата за државјанство имаат коси црти. Зарам ние сме коси црти. Реагираат. Апсолутно ми значи тоа зашто би го вадала извадот. Ми значи. Зашто да не пишува? Управата е под контрола на Министерството за правда и нуди повеќе од 10 услуги, а функционира само еден шалтер, кој би требало да обслужи илјадници граѓани.